Автомобил и под вода поплавен дворот на градската црква Свети Никола во центарот на Штип. Попушти колекторската цевка во Штипско Новосело. Проблем има во Дузлачки рид, како и во детската градинка во Новосело. Ова се само дел од штетите кои ги остави зад себе краткотрајното невреме кое попладне во го зафати Штип. Надлежните на терен велат дека се распоредени и се работи на санација на штетите. Од утре граѓаните може и да пријавуваат штети. Општина Штип веќе ги координираше јавните предпријатија и територијалната противпожарна единица и веќе сите екипи се излезени на терен за службите кои што се надлежни за ова да можат да реагираат после настанатите ситуации на територијата на општина Штип, ако што се случи како резултат на попладневното невреме кое што го погоди нашиот град. Во моментот се наоѓаме пред градската црква, односно пред црквата Свети Никола во центарот на општина Штип, каде што територијалната противпожарна единица веќе ја испумпува водата од која направи поплава на паркингот кој што се наоѓа позади нас. Би сакала да ги охрабрам сите граѓани кои што имаат да пријават штети, тоа да го направат во архивата на општина Штип, каде што комисијата за проценка и утврдување на штети од природни непогоди веќе ги остави барањата. Екипи на двете јавни предпријатија АРМА како и екипи на територијалната противпожарна единица Штип на терен работат на расчистување на улиците кои се со камења и земја, како и испумпување на водата. Командирот на територијалната противпожарна единица Штип Дарко Куцев апелираше граѓаните кои имаат поплавени простории да побараат помош. Едно возило имаме овде на исцрпување на вода и секој оној кој ќе пријави дека има вода во подрумските делови или во куките, слободно нека се јави на 193, стоеме на располагање и ќе извршиме исцрпување на водата. Штетите од краткотрајното невреме во Штип доправа ќе се утврдуваат.